Ja sam Mila Ognjenovska i nije sme medicinski laboratorijsko-sanitarni tehničari. To je struka koja što je 4 godine, znači 4-godišnje obrazovanje, koje što se sostoji od praktičan del i od teoretski del. Teoretski del se odviva v naše učilište, a dodeka praktični del se odviva, imame ferijalna praksa i vežbi koje što se odvivaat v našata laboratorija, koja što je sovremeno исполнета, полна е со секакви апарати. Практични одделисто исто така имаме феријална пракса, каде што 20 дена во летото одиме во разни здравствени установи, како што се здравствениот дом, трансфузија, болница, заводот и многу други. Исто така во трета година, ние сме сега трета, и ние имаме еден ден во неделата каде што ги посетуваме истите здравствени установи, а исто така имаме вежби во нашата лабораторија. Не само што ги посетуваме, веќе работиме како еден од како дел од днив од здравствениот кадар. Земаме крв, испитуваме, проверуваме и слично. Имаме добра комуникација со пациентите. Тие се задоволни од нас, ние сме задоволни од нив. Мислам дека е интересно да се проба нешто ваква. Ти си која и зошто на тебе си опрелова? Јас сум Тајла Бибич и ја сакав медицината од мала. И не знаев зашто прво да се одлучам. Пробав овде, сега ми се допадна, јас би ви препорачала да ги препорачала на други исто да пробаат. Нема да се покаја, чим биде убо задоволство. Треба сега да проба. Јас медицински лаборант. И ќе продолжам исто за медицински лаборант, затоа што стварно ми е убо. Убава струка, треба. Бидејќи ние самите сме остручени самостојно да работиме во лабораторија, никој не ни кажува како да работиме, а и самата работа е прелесна поради апаратурата. Ние треба само да го земиме примерокот, принципиелно како што треба, и после го ставаме во апаратура и сами излегуваат резултатите. Лесно и интересно.